Некои од најголемите банки во светот им дозволиле на криминалци да префрлаат валкани пари во износ од околу 2 трилиони долари, покажуваат документи што протекоа во јавност. Документите покажуваат како криминални босови, руски олигарси, но и финансиски измамници префрлувале милионски суми преку сметки во најголемите светски банки, кои пак од своја страна не ги известиле властите или ги известиле предоцна за да биде преземена акција, иако имаат законска обврска да го сторат тоа во моментот кога ќе се посомневаат во сомнителни активности. Така наречените датотеки на FinCEN содржат повеќе од 2500 документи за трансакции што банките ги испратиле до американските власти во периодот од 2000-та до 2017-та година. FinCEN е кратенка за мрежата за истражување на финансиски криминал во САД, која се состои од истражувачи вработени во Централната банка и Министерството за финансии на САД, каде банките треба да ги испратат пријавите за секоја сомнителна трансакција, дури и ако таа била надвор од територијата на САД. Документите покажуваат дека најголемата британска банка HSBC им дозволила на измамници да префрлат повеќе милиони долари украдени пари низ целиот свет, дури и откако од американските истражители дознала дека станува збор за измама. Американската JP Morgan ја овозможила на една компанија да префрли над милиарда долари преку сметка во Лондон, за која подоцна се дознало дека е во собственост на Семион Могилевич, познат како шеф на шефовите на руската мафија и еден од 10-те најбарани криминалци на FBI. Голем дел од документите се поднесени од банки од Велика Британија како Barclays Standard Charter, поради што Одделот за разузнавање на FinCEN, Велика Британија ја проценил како јурисдикција со поголем ризик како Кипар. Документите протекоа во BuzzFeed News и беа споделени со група истражувачки новинари од целиот свет кои ги доставија до 108 новински организации во 88 земји.